Меморијален турнир во фудбал Барвеница 2023. Вот Шесна, Косте Симовски од село Седларце, Божидар Стаматовски од село Барвеница, Бесјан Јашари од село Челопек, Хаки Изаири од село Милетино, Ибрахим Бечири од село Теново. Општина Барвеница од 22. до 25. јуни ќе организира турнир во мал фудбал на стадионот во село Барвеница. Учесници ќе бидат 10 тимови од секое населено место од општина Барвеница, со деца не постари од 14 години. Општина Барвеница ќе додели медали за сите учесници, плакета на семејствата од фудбалерите во чие име се организира турнирот и признание на поранешни истакнати фудбалери кои допринеле за развој на фудбалот. Воедно ги повикуваме сите граѓани да присуствуваат на турнирот, каде што после финалето ќе има свечено доделување на награди и коктел. Општина Барвеница.